Со вакво бавно темпо на решавање на проблемите и со се поевидентната нестручност, тешко дека во престојните најстудени зимски месеци, декември и јануари, РЕК Битола ќе работи со сите 3 блока, а тоа ќе значи дека ќе мора пак да купуваме скапа струја, вели поранешниот директор на РЕК Битола Спиро Мавровски. Тој е загрижен и дека постои можност да се појават и дополнителни проблеми со транспортот на новиот трансформатор од Грција до Македонија заради лошата патна инфраструктура, а кој веќе трет ден патува од Турција и во земјава треба да стигне на 22 ноември. Ако имаме некоја поголема зима да фати после 1 декември, загубата во што ЕСАМА треба да ја направи за да купи струја од слободниот пазар ќе биде многу голем. До 1 декември дека ќе работат трите блока е невозможно и потврдено од нивните изјави, значи чим се вклучи третиот блок, дали тоа ќе биде на 1, дали ќе биде на 15-то, зависи од спремноста на кога ќе го донесат трансформаторот во РЕК Битола, и второто дека одма после тоа почнува ремонт на вториот блок. Тоа значи уште најмалку 1 месец нема да има 3 блока, ќе работи пак со 2 блока. За набавката на новиот трансформатор од Турција преку бугарската фирма Актаел НЛТД за енормно висока сума од 5 милиони и 540 илјади евра без ДДВ, пред 2 дена реагира и од опозицијската ВМРО ДПМНЕ. Од интернет може да се најдат информации дека оваа компанија е основана во јуни 2018 година со капитал од само 5.000 лева, како друштво со ограничена одговорност од едно лице, а во 2019 има само 5 вработени и вкупен обрт од 219.000 лева. Во основната дејност стои дека е купување, односно продажба на стоки и друга опрема во обработен и необработен вид. Оваа компанија трансформаторот го набавила од фабриката Астор Енерджи Анкара од Турција и според договорот склучен во јули годинава, трансформаторот требало да биде донесен и ставен во погон за само 110 дена, односно до 15 ноември, што не се случи. Стои во реакцијата од ВМРО ДПМНЕ. Тие прашуваат и дали станувало збор за нов или пак за репариран трансформатор. Инаку новиот трансформатор кој треба да го замени лани опожарениот од Турција тргна дури во вторникот со 1 недела за доцнување. 400 киловолтниот трансформатор тежи 240 тони и се пренесува со специјална композиција преку патен транспорт низ Турција, бродски и патен транспорт низ Грција и патен од преминот Меджитлија до РЕК Битола. Композицијата долга 60 метри побарува специјални услови за движење, зајакнување на патната инфраструктура на одредени делови од трасата, посебна сообраќајна регулација и управување со мала брзина.